На локалните избори, 27 независни кандидати за градоначалници ќе ја бараат довербата од граѓаните. Тие го доставиле потребниот број на потписи до општинските изборни комисии пред истекот на рокот кој беше до синоќа на полноќ, информираат од Државната изборна комисија. Покрај кандидатите за градоначалници, 47 листи на кандидати за членови на советите ги собрале потребните потписи за кандидирање на локалните избори. Потписи за листи на кандидати за градоначалник се собрани во 22 општини, и тоа во Битола, Брвеница, Валандово, Вевчани, Градско, Дебарца, Дојран, Зрновци, Кавадарци, Маврово и Ростуша, Македонски Брод, Могила, Неготино, Новаци, Охрид, Петровец, Пробиштип, Радовиш, Ранковце, Центар, Чашка и Чучар Сандево. Потписи за листи на кандидати за членови на Совет се собрани во 27 општини, и тоа во Битола, Богданци, Гевгелија, Градско, Дебарца, Дојран, Долнени, Зрновци, Кавадарци, Карбинци, Кичево, Кочани, Кривогаштани, Крушево, Маврово и Ростуша, Македонски Брод, Могила, Неготино, Новаци, Охрид, Петровец, Пробиштип, Радовиш, Ранковце, Старо Нагоричане, Чучер Сандево и Штип. Од ДИК потсетуваат дека рокот за поднесување на кандидатури е 14 септември на полноќ. Меѓу другото, од ДИК велат дека на електронската апликација на избирачкиот список, покрај податоците за избирачкото место на кое гласаат, граѓаните може да ја проверат и пристапноста на своето избирачко место. Меѓу пријавените независни кандидати е и Андреј Жерновски, кој по втор пат ќе ја бара довербата од граѓаните на општина Центар. Неофицијално од СДСМ извори за Пост.мк потврдуваат дека ќе го поддржат Жерновски за Центар и нема да имаат свој кандидат за таа општина. Од СДСМ денеска обелоденија дел од кандидатите за градоначалници. Меѓу нив се и Петре Шилегов за град Скопје, Златко Марин за општина Аеродром, Александар Наумовски во општина Ѓорче Петров, Стефан Богоев во општина Карпош и Филип Темелковски во општина Кисела Вода. Во останатите општини во Скопје дел од потврдените кандидати се Миликие Халими за општина Рачиново, Јован Стојановски за Охрид, како и Благој Бочварски за Штип. Останатите кандидати од СДСМ велат дека ќе ги објават во текот на оваа недела. Од ВМРО-ДПМНЕ досега објавија имиња на пет кандидати за градоначалници, и тоа Маријан Бајрактаров за Струмица, Зоран Георгиевски за Куманово, Славчо Чадиев за Велес, Тони Златковски, кој што е актуелен градоначалник на Кривогаштани, и Борче Митевски, кој ќе бара нов мандат во општина Петровец. Претходно, актуелниот градоначалник на Скопје, Коце Трајновски, најави дека ќе бара уште еден мандат од граѓаните.